Моделот што како држава го избравме за спроведување на образованието во време на COVID-19 или во учебната година која што е тековна покажа успешни резултати, сметам дека на овој начин треба да продолжиме во наредниот период. Доколку се создадат услови за сите ученици да се вратат во училница, тоа ќе го направиме, нагласи на денешната пресконференција министерката за образование Царовска. Таа одговарајќи на новинарско прашање околу тоа дали се планира во второто полугодие од ова учебна година учениците да се вратат во училишните клупи, рече дека ако се создадат услови, ќе се вратат. Јас сметам дека на овој начин треба да продолжиме и во наредниот период. Доколку се создадат услови за да сите ученици се вратат во училница, тоа ќе го направиме. Но за тоа сепак одлучуваат здравствените власти во координација со Министерството за образование, затоа што кај нив е знаењето и концептот за надминување на пандемијата кој што е здравствен проблем во моментот, а кој што образованието се прилагодува. Заради тоа што имаме единствена цел да го заштитиме здравјето на учениците, наставниците и целото население, но исто така да имаме и континуитетно образование. Имаме позитивни со статус 4.12, ученици 76, наставници 167. Ово укажува дека протоколите во целост се спроведуваат и дека засега немаме интерно ширење на болеста во училиштата. Царовска потенцираше дека 90% од учениците и наставниците без никаков проблем спроведуваат или слушаат онлайн настава. Според неа, првото тромесечие поминало без поголеми проблеми. Оценувањето завршило во петокот, а на состанокот со сите директори на основните и средните училишта не постоеле предизвици, а во кои не се појавиле тие да ги надминат заедно со наставниците и се делот семејствата доколку требало да се направи оценување со физичко присуство.